оваа година на седница на пратенички прашања, Ковачевски за да се пофали, нели, во наводници, колку тие вложувале во инфраструктурата, замислете, го прочита овој автопат како направен. Овој. Ние имаме видео, да. Имавме и пресови за лаги, за невистини и така натака. 4 километра, 4 години, оние 2 километра од Блаце, скоро 7 година. Да. Ќе имаме многу за работа. За жал, сите ние овдека ги трпиме последиците. Оваа делница буквално ја користат жителите кои што живеат во општина Петровец, меѓутоа и сите кои што патуваат кон Велес. Да. И после Велес, така. Дека лагите нивни немаат, како да кажам, влијание, говори фактот што ако народот им верувал дека тоа што го кажуваат е така, тогаш рейтингот ќе им беше во плафон и немаше да бегаат од избори, туку одма ќе сакаа избори. А они што прават сега? Знаат дека не ја говорат вистината, ги гледаат бројките. Јасно е. И затоа бегаат од избори.